И Струга е многу интересен феномен. Таму, да речеме, еден независен кандидат, па беше поддржан од други независни кандидати македонци. Значи, они виделе во него мислам, Ќура. Менди Ќура, кој, ете, има една визија која не е поврзана етноцентристички за развој на Струга. Струга заостанува за многу градови, а има потенцијали да биде бисер. Значи, бисер. Па, да генерира пари, работни места, перспектива и така натаму. Најпознатиот наш бренд во меѓународните односи. Струшките вечери на поезијата. Точно така. Значи, во Струга го имавме Мерко, кој сега знаеме, потрупан е со кривични пријави, реални кривични пријави, и е на црната листа на Соединените Американски Држави, а ваму Дехари, кој знаевме дека ништо не работи за Кичево, ама некако со ДУИ, со моќта на ДУИ успеваше да се одржава, правото лице сепак јавноста му го запозна од тие снимки, такви изрази за граѓаните на Кичево, за жените, за ова, за она, мене ми кажува дека луѓето имале тортура годините наназад. Фатење на, како беше, на секс, дроги, рок н рол, фатење на видео снимки, човекот немал никакви шанси таму да добие после сето тоа. И сега, ако збориме за некоја традиција на албанското семејство, он е контра тоа, он ги посипал со пепел албанците. Да, да. Нели, како чесен народ, како важно е семејството и така натаму.